Светата литургија срцевина на парохискиот живот. Предходно ги објаснивме разликите во поимот парохија како географски поим и парохијата како молитвена заедница. Но за да биде парохијата вистинска молитвена заедница, неопходно е литургискиот живот кој треба да биде срцевина на парохиското живење. Реално литургијата и парохијата мала црква се нераздвојни. Иако тоа во ниту еден текст на светата литургија не е нагласено, сепак јасно се подразбира. Ако парохијата, црквата, е заедница на христијаните, литургијата е незина акција, дело или работа од општонародно заедничко значење Божјо во Христа. Литургијата е јавна служба во црквата или парохијата е пред се света литургија. Во православната црква не постои света тајна Евхаристија како една од седумте свети тајни, туку постои света Евхаристија како литургија, како божествена служба на целата црква. Православната вера од секогаш била света литургија како тајната на црквата која се опфаќа, од која се извира и во која се се враќа. Се се движи и врти околу светата литургија. Затоа во право се светите отци кога велат дека светата литургија е најпростиот и најисправниот начин за идентификување на црквата Божја и незиното литургиско собирање каде се пројавува полнотата на езина. Затоа литургискиот живот е извор, основа, срж и цел на сеопштиот живот на парохијата. Таму каде што нема света литургија, нема вистинска црква Божја. И каде што нема црква, нема света литургија. Кога свети апостол Павле им пишува на коринтијаните, тој им се обраќа како црква Божја, која живе во тој град, оти знае дека неговото послание ќе биде прочитано на тој литургиски собир. Обраќајќи се на црквата, тој се обраќа на литургискиот собир на верните, знаејќи дека тие секогаш остануваат заедно. Иако по завршувањето на светата литургија тие телесно се разделуваат, сепак секогаш се повикани за заедничко живење и единство преку телото Христово или светата причест. Така треба да биде и денес, но за жал, од одредени од субјективни причини и разни политички влијанија, православието е далеко од првобитното единство. Да се надеваме дека сепак ќе навладе разумот и ќе бидеме едно тело во Христа. Освен заедништвото на верните на светата литургија, на таинствен начин се опишува и целиот ред на светата Троица, телесната, човечката и богочовечката економија и начин за спасение на светот, извршена на дело во лицето на Господ Исус Христос. Он страдаше за луѓето и заради нашето спасение. Давајќи го телото негово за нас, Он не направи нас, луѓето, своје тело. И така и ние постанавме еден Христос, оти сме сите тело Христово, вели Никола Кавасила. Со неговото доаѓање во светот, а особено преку неговото страдање, ние се соединивме со него. Од оваа света литургиска тајна на црквата нема поголема вистина за самата црква. И затоа од светиот литургиски живот на црквата извираат сите нејзини тајни, сите нејзини вистини, сета нејзина стварност и сето нејзино вероучение. Ова литургиска вистина на црквата се остварува преку дејството на Светиот Дух. Него литургиското собрание со свештеникот и архиереот во храмот постојано го призива и повикува да слезе над нас и над предложените дарови, над лебот и виното, да ги освети и да ги претвори во вистинско тело и вистинска крв Христова. Тоа реално станува на светата литургија. Затоа и при нашето причестување на светата литургија не треба тој начин да го сведеме само на мислата дека ете треба да примиме во себе нешто свето, кое често се разбира како нешто за себе и нешто посебно, кое на чудесен начин е претворено во тело и крв Христова, туку како вистинско, реално наше литургиско партиципирање
и соучество на Христовите страдања, иако и како наше соучество во всеопфатната тајна Христова, која се пројавува во Црквата. Ваквото соучество во Светата Литургија кулминира во причествувањето со телото и крвта Христова. Ако така ја сваќаме Светата Литургија, тогаш не е грешка и често пади да се причествување. Во спротовно, таа ќе ни биде на суд или осуда. Имајќи во обзир идентичноста на Светата Литургија во Црквата, парохијата ќе речеме дека Литургиското собрание, луѓето присутни на Светата Литургија, на верните е првиот и основен потфат на Светата Литургија и на се она што се случува во незиното извршување. Литургијата е обшта, народна работа и не е приватна или лична дејност. Затоа постои закон дека свештеникот не може сам, без присуство на верни, да извршува Света Литургија, но и верниците не можат сами, без свештеник, да извршуваат Света Литургија. Светата Литургија е исхатолошко пројавување на Црквата, чија содржина и цел е вечниот живот, Царството Божјо и вечното Царство на Света Тројца. Православната Црква правилно може да ја разбере само оној која разбира Светата Литургија. Православната Црква само на Светата Литургија потполно се манифестира и идентификува како Црква на живиот Бог, како дом на Бога, Отца, како тело Христово и како живеалиште на Светиот Дух. Ето од колку голема важност е Светата Литургија за христијаните. Понесени од ова сознание, нашите предци во минатото со денови патувале за да присуствуваат на Света Литургија, правејќи го тоа со посебно задоволство и воскин. Добро е што Светата Литургија живее, постои и се служи и денес како основна реалност на нашиот црковен живот. Кога еден наш владика неодамна беше прашан, што правите вие свештениците? Тој кратко одговорил, ние служиме литургија. Сигурно дека владиката не беше разбран од соговорникот, но тој многу правилно одговори, бидејќи тоа е единствено што и ние денес можеме да работиме за да останеме верни на себе, на Христа и на Бога. После слегувањето на Светиот Дух на денот Педесетница, апостолите веднаш почнаа да се собираат заедно на едно место на молитва и на кршење лебови во домовите. Тие се собираа на Света Литургија. Така преку нив христијанството се појавило во светот и во историјата како заедница, како црква на богоизбрани луѓе за вечно спасение преку Христа распнатиот. Одзивот на луѓето постојано се зголемувал. Но не сите кои пристапувале кон таа заедница биле идеални христијани. Затоа црквата уште од тогаш се соочувала со проблеми, расправи и судери. Тогаш сите проблеми се решавале внатре, во молитвената заедница на Светата Литургија. Тука се решавало дали некој понатаму ќе остане во таа заедница или ќе биде исклучен од причествување, што значило исклучување од црквата. И нашата цел денес не треба да биде усмерена само на тоа како да придобиеме некого на нашата страна, туку да го вклучиме во Светата Литургија, да го поврземе со црквата преку причествувањето и да го натераме да доаѓа на богослужбите од и без тоа нема вистинска припадност во црквата. Тоа е и народот добро го чувствува и знае оти нередко ќе слушнеме кога некој ќе рече тој и тој не е христијанин, се потручил, оти никогаш не дошол на Света Литургија и никогаш не се причастил. Тоа е добар тест и проверка кој може и денес да ни послужи како предупредување. Нашиот мисионерски напор и работа не треба да се движи од црквата кон луѓето, кон светот, туку обратно, од светот кон црквата. Наша задача треба да биде да ги донесеме луѓето во црквата на Светата Литургија. Вака се движат и одат сите други дејности во црквата. Така, преку крштевањето, миропомазањето, ракополгањето, покајанието, исповедта и слично, ние всушност ги воведуваме луѓето во црквата. Сите свети тајни се воведување
во светата литургија која е основа, центар, срж и синтеза на сите богослуженија и свети тајни. Некои пак како света тајна ракополагање се уште се извршуваат во склоп на самата света литургија. Затоа се друго во богослужбениот и светотајнски живот во парахијата треба да е подреден на светата литургија, во неа да ги води и воведува верните. Нашата прва и основна вероучителска задача треба да биде образување на верните за светата литургија, за црквата, за црковната молитвена заедница. На неа да учествуваат нашите верници од и тука, тие ја добиваат најголемата наука на дело и во пракса, преку собственото сослужување и партиципирање во светата литургија. Светата литургија ни дава сознание и чувство и духовно искуство за преовладување над гревот. Оти светата литургија представува објавување, овоплотување и Христовата победа на гревот, смртта и ѓаволот и наше соучество во таа победа. Нема друг начин и место за победа над гревот и демонското зло. Господ Христос е јагнето Божјо кое ги зема гревовите на светот врз себе. Он е единствен свет и наше единствено осветување, единствен спасител, единствен победител над гревот и смртта и единствен дародавач на животот и безсмртноста. Оти толку го засека светот така што и својот единороден син го даде и секој кој поверува да има живот вечен, се вели во Евангелието. Излегувајќи од храмот, ние се враќаме во секојдневниот живот на работните обврски задолженија, но наша обврска е целиот наш вон литургиски живот да го усмериме кон она што го видовме и доживеавме на светата литургија. Оти таа е благодатна работа, служба, заедница со Светиот Дух. Оттаму светата литургија е вистинска богочовечка заедница на Бога и неговиот народ, заедница на светата животворна Тројца и нас верните и верните служители и сослужители на Светиот Дух. Некои денес велат доволно е да се биде добар христијанин, набожен, побожен и молитвен за себе или добротвор за храмот и заедницата, па не мора да се доаѓа во храмот, во црква на света литургија и да се причастуваш. Таква обична религиозност заговарале уште во средниот век разни секти, меѓу кои богомилите, кое како движење се појавило во Македонија. Но народот наш тоа го отфрлил како погрешно и штетно. Тоа не е овоплотување, туку разовоплотување на Христа, како што запишал еден црковен писател. Православието не е лична вера, па макар тоа бил и некаков благодатен дар, како што велат некои самонаречени пророци, бајачи и гатачи. И самата лична вера секогаш е црковна реалност и соборен заеднички Христов дар. Затоа вистинските богонадахнати луѓе биле секогаш пред се црковни луѓе, цврсто припојани кон Христа и светата литургија. Се друго што е надвор од светата литургија треба да се отфрла како непотребно и штетно. Ако црквата беше обична човечка организација, таа сигурно не би се одржала до денес, оти се што е човечко се распаѓа и се уништува. Историјата ни потврдува дека, како и најголемите и најсилни царства и империи во одредено време пропаднале. Но светата црква Христова се одржала до денес, бидејќи за своје срце ја има светата литургија. Ова истото важи за парохијата како жива литургиска заедница, оти таа е основата, базата, како што велеа доскоро и извор на веручењето и евангелизацијата на христијаните. Затоа да стоиме цврсто кон парохијата, да ја чуваме и негуваме. Чувајќи ја парохијата, ја чуваме и црквата. И да завршиме. Парохијата е основната заедница од црквата. Тука верните се упатуваат во основните вистини на верата и се подготвуваат за вечниот живот, за Царството Божјо. Црквата и парохијата се неразделни, односно парохијата не е ништо друго, туку мала црква,
во која парохијскиот свештеник е креатор на религиозниот, црковниот живот и верското образование на парохијаните, како заменик на архиереот кој пак е слика Христова, тој е главниот извршител на светата литургија. Светата литургија е сршта, центар и столбот на црковниот живот во парохијата. Активното партиципирање на светата литургија е необходно за секој христијанин, а особено причестувањето како кулминација на духовниот живот. Амин.